Новите згради на Факултетот за информатички технологии и Факултетот за физичко образование, кои започнаа се градат уште пред 6 години, стојат недоправени и без никакви изгледи дека ќе се доградат во блиска иднина. На нив одамна веќе нема работници, ниту некакви градежни активности. За изградба на факултетите беше задолжена фирмата Бетон Штип, која од јули 2019 година е во стечај, со што беше прекината работата на сите проекти. Министерство за образование и наука исплатило пари согласно сработеното, под предвидените 13 милиони евра за финки били исплатени 1.750.000 евра, дека за Факултетот за физичко образование, од предвидените 7 милиони евра, се исплатени 1.150.000 евра. Сепак, од МОН немаат конкретен одговор кога би продолжила изградбата на објектите, кога евентуално би биле завршени, туку само велат дека е во план да се најде нов изведувач. Мислам дека ви одговоривме писмено денеска на тоа прашање со детали, дека уште пред мојот мандат таа постапка е прекината, се имаат, мислам дека повлечено банкарски гаранции, дека сега во моментот се прави проценка на повеќе годишна јавна набавка со цел да објектите не стојат на во тој статус, туку да понатаму се продолжи инвестицијата. Новите објекти на Финки и ФФСЗ почнаа да се градат во декември 2015 година, како дел од проектот Скопје 2014. Тие требаше да бидат во барокен стил и да представуваат решение за овие институции кои со години обстојуваат во лоши услови или па ги делат просториите со други факултети. Останува да се види дали изградбата наскоро ќе продолжи или студентите и понатаму ќе останат без ветените објекти.